Финансискиот сектор во земјава е стабилен и има позитивни трендови. Кредитите бележат раст од 9,3%, депозитите од 9,2%, а нефункционалните кредити се околу 12%. Ова беше истакнато на конференцијата за финансии и деловни можности и економски развој Финекспо, што се одржа денеска во Скопје. Според вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески, дополнителна подршка од 1 јануари 2015 година. Фирмите, посебно стартап бизнисите, може да очекуваат преку Фондот за иновации што го формира владата и кој треба да почне да функционира. Очекувам, значи, 2015-та да биде уште една година во која што сите заеднички ќе направиме напор да испорачаме добра ликвидност за македонското стопанство, да ги поддржиме фирмите, да успееме да го продолжиме овој позитивен тренд, кој што очигледно е корисен за сите, за компаниите кои што имаат можност да обстанат еден дел да се развиваат, да имаат нови инвестиции. За финансискиот сектор, кој што очигледно од година во година успева и да остане стабилен и да забележи позитивни резултати. Токму подршката за стартап бизнисите ја истакнаа од Сојузот на стопански комори. Компаниите немаат проблем, каматите се прифатливи, но ниту една банка не нуди продукт за импулс на стартап бизниси во земјава, коментираат од ССК. Свесни сме дека владата на Република Македонија дава еден импулс на предприемништвото, значи субвенционира во оваа област. Меѓутоа, кај ниту една од банките во Република Македонија не постои продукт кој што би дал импулс на стартап бизнисите. Гувернерот на Народната банка Димитар Богов истакна дека малите и средни предпријатија имаат отежнат пристап до кредитите, а банките треба да помогнат со својата експертиза околу изготвувањето на бизнис планови. Растот се прошири на повеќе сектори во економијата, очекуваме овој тренд да продолжи наредната година. И не гледаме ризици за позначително нарушување на рамнотежите кои што ги имаме во економијата. Во секој случај, внимателно ги следиме движењата и Народната банка соодветно ќе реагира, ќе се прилагодува, се со цел да се задржи овој стабилен макроекономски амбиент кој што го имаме и кој што е доста поволен. Потпредседателот на Стопанската комора на Македонија Глигор Бишев посочи дека во Македонија пазарот на обврзници и капитал не е развиен и на банките паѓа најголемиот товар за финансирање. Во Република Македонија, значи, пазар на обврзници и на капитал се уште не е развиен и од тој аспект најголемото финансирање паѓа на терет на банките и од тој аспект кредитите септември со септември растат некаде со 9,7%, значи на исто ниво као во Европската Унија. Исто така каматните стапки се на историско најниско ниво. За состојбите во осигурувањето беше посочено дека пазарот, иако има раст во последните години, се уште не е развиен бидејќи ориентиран кон моторните осигурувања.